Во рамките на Битфест, битолчани имаа можност да уживат во концертот насловен Вечерна романса. Истиот е резултат на меѓународна соработка помеѓу Македонија, Бугарија и Кипар, и тоа на Стефанија Милевска, Љубомир Денев и Венера Мелеки. Милевска имаше главна улога во мюзиклот Music All во Софија. Се јавува како автор на музика и текст на песната, за која го сними и првиот спот Бато. Има меѓународна соработка со DJ Боза од Канада со своји текстови. Мојата соработка со Бугарија и со Кипар ја направивме, значи, во Софија, во Бугарија. Имавме неколку концерти таму и сакав да ја донесам точно тука, за да не раскажувам, а да го прикажам тоа што го правам. Од кога започна вашата соработка и во што денес ке можат битолчани да уживаат? Ние почнавме да работиме пред една година, точно на овој проект, и случајно се споивме, т.е. ништо нема случајно. Мојот професор Љубомир Денев по импровизација не запозна со Венера, свати дека ние сме многу добра комбинација, затоа што таа е оперско пеење, а јас джез пеење, поп джез пеење, и вика, тоа е многу интересна комбинација од двете што може да се изведи на сцена. Викаме, добро, ќе пробаме, и имавме неколку концерти во Софија. Многу успешно поминаа. Денев е добитник на наградите Златен Орфеј, награди за поп, рок, театарска, хорска и детска музика. Тој ја обработи песната «Ако одам во Битола» во джез верзија. Ами, понеже ние во тази програма съчетаваме различни жанри. Во нашата програма имаме различни жанрови. Одлучивме дека е убаво да имаме и песни од Балканскиот регион. Конкретно за обработка на оваа песна, идејата е на Стефанија Милевска. Јас се обидов да ја обработам на свој најдобар начин што можев и многу се радувам што токму оваа композиција ја исполнивме пред битолската публика. Бугарската национална телевизија направи два филмови посветени на неговата уметничка активност. Мелеки има освоено прво место во Украина, прво место и најдобра интерпретација на Франц Шуберт во Русе, Бугарија. Таа е исто така солист на кипарската опера, има учествувано во многу театарски, музички и балетски представи, а за соработката со Стефанија вели дека тоа е едно позитивно искуство. Значи, јас сум многу счастлива што имав возможноста да се срещна со Стефанија и да поработим. Многу сум среќна што имав можност да се запознаам и соработувам со Стефанија, кога луѓето се позитивни и резултатот на самата соработка е многу подобар. Ова е втор проект на Милевска на Битфест. Пред неколку денови ја воодушеви битолската публика на концертниот настап заедно со Блусис.